Novo Bimilk Classic jogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. Bimilk. Novo Bimilk Classic jogurt со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. Bimilk. Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус. Направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус. Направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк Класик Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашия вкус. 60 години на вашата трапеза. Бимилк.